програмата на ВМРО ДПМН имаме низ за проекти со конкретни термини за реализација и обезбедени финансиски средства кои ќе бидат во функција на жителите од мојата и наша општина, а со тоа и за сите граѓани на Македонија. Планираме рехабилитација и згоснување на постоечката каналска мрежа на хидросистемот Турија во општина Василево со цел водата да стасе до секоја обработлива површина. Ќе извршиме рехабилитација на мрежата на потекот Владевци Добрејци, со што ќе бидат опфатени дополнителни 400 хектари со вода за наводнување. Поконкретно, рехабилитација на подсистем Владевци Добрејци, при што ќе се изведе нова каналска мрежа во вредност од над 60 милиони денари. Ќе го прошириме системот за наводнување во населените места Дукатино, Радичево, Владевци, Сушево. Планираме рехабилитација и реконструкција на хидромеханичката опрема на темелни и зафатни објекти од брана Турија, што ќе значи поквалитетно наводнување на целото Струмичко поле. Остануваме посветени за подобар пласман на произведениот зеленчук и овоше, за што ќе обезбедиме локации за нови откупни центри. Како ВМРО ДПМН, во наредните 4 години за Општина Василево најавуваме дел од проектите: отварање на нова детска градинка, изградба на две нови кошаркарски игралишта, реконструкција на регионалниот пат А4 Ангелци во должина од 2,5 км, реконструкција на патот од Клучката кај Владевци од патот А4 до Старо Владевци во должина од 1,8 км. Жителите од населените места Владевци, Василево и Градашорци ќе добијат канализациони системи, ќе се градат улици, тротоари, пешачки патеки, а продолжуваме со проектите кои веќе ги започнавме за самовработување на младите и добивање свој дом преку проектот Купи куќа за млади. До 2020 година планирана е изградба на магистралниот гасовод Штип Хамза или Струмица до Гевгелија, при што со оваа делница природниот газ ќе биде достапен и за граѓаните на општина Василево.